Со својот незапирлив поход BYD во Европа го понуди и моделот Sea Lion 7. Пред карактеристиката што неговите творци споменуваат е дека има електромотор кој постигна дури 23.000 вртежи во минута, што е најбрзо во светот на автомобилите. Сместен назад има 313 коњски сили, кои овој кросовер ќе го дотераат до максимални 215 километри на час, а батериите со револуционерната Blade технологија ќе му обезбедат автономија до 480 километри. Во понуда ќе бидат и верзии со уште еден електромотор напред со вкупна системска моќност од 530 коњски сили и два пакета батерии. Каросеријата, долга 4,83 метри, има елегантен и динамичен изглед со истакнато спортски заден дел, благодарение најмногу на купеовската линија на покривот. Внатрешноста кокетира меѓу минимализмот и индустрискиот модернизам, но затоа добро е пополнета со опрема, што не треба да чуди, бидејќи цената на основната верзија изнесува малку под 50.000 евра. Овој осми модел во европската понуда на BYD, кој за почеток ќе се продава само во Белгија и Луксембург, е дел од агресивниот план за ширење на компанијата, кој до крајот на идната година предвидува таа да располага со 500 продажни места.